Јас ги гласав двата закона, така што мислим дека требаше и позицијата да ги гласа, за да немат алиби опозицијата да се повикуват дека нема равноправни позиција, да кажам, за избори. Кога се ова го кажувам, тоа што се обвинувањата дека се врши притисок на администрацијата, токму затоа и ги гласав двата закона. Значи, вие сакате да им го избиете алибито од рака за да нема избори. Сметате дека ќе има избори? Јас реков дека не сакам опозицијата да има алиби дека не сакаме избори. Напротив, ДУИ веќе две години се спрема за избори и ние остануваме на тоа што било договорено, дека избори треба да има на 11 декември. Без оглед на тоа, ДУИ останува на ставот дека специјалното јавно обвинителство треба да ја врши својата работа и својата задача, зашто е формирано. Ние и како пратеничка група, па и другите партии кои се во парламентот, му дале доверба и стоиме на тоа дека треба да ја вршат работата според законот.